Може би ќе биде премногу бомбастично, па ќе го засени целиот пиар што на овој филм му е потребен. Затоа што оно што ние веќе полго време го подготвуваме, како играм филм, веќе неколку години, заштитивме еден синопсис во една авторска агенција во Франција. Тоа е еден проект што го носи истото име, како и овој фестивал, и се вика Манаки. Тоа што ние сакаме да го направиме следно, тоа е филм за браќата Манаки. Еден проект кој многу не возбудува веќе со години назад. Проект кој ќе биде посветен на сите премрежија низ кои проаѓаат нивните животи, нивното раѓање во Егејска Македонија, школувањето во Солун, преселбата во Битола, Првата светска, Втората светска војна, Балканските војни, турците, германците, бугарите, се тоа што се случува на овој простор, преку камерата на Јанаки, односно Милтон Манаки. И ние сме во процес на пишување на сценарио, истражуваме и за овој проект ќе побараме огромна помош од сите релевантни фактори. Прво се разбира од кинотеката на Македонија, потоа од овој фестивал, се разбира од филмскиот фонд, кога ќе дојде денот да тропнеме на неговата врата. Ќе бидат вклучени многу актери. Овој филм кој ќе носи свој исто така и контроверзи, затоа што приказната за браќата Манаки е приказна што секоја од соседните наши земји ја гледа на свој начин. Значи, ќе биде меѓу останатото и историски предизвик. И се надевам дека успешно ќе го реализираме. Ние нема да брзаме со овој филм. Во периодот што предстои, малку ќе се одмориме, ние имаме план прво да работиме нешто од сферата на документарниот филм. Но многу наскоро планираме да тргнеме во реализација на овој проект.